всички, добредојдовте во новото видео на Драган Ангеловски. Денеска, дечки, ќе правиме реакција на песната од GP и од Стефанатор Нова година, која е за пред 10 до 15 минути. Ја реков, ајде, одма да направам реакција да меѓу првите што ќе извадат, така да одма ќе биде изнетиран и ставен на YouTube, што побрзо. А пред да почнеме со реакцијата, лайкнете го видео, субскрајбите се на каналот, идеме јако до 400. И фолловате ме на Instagram, dragchip.crta, т.е. dragchip.crta, тоа сум се веќе не сум долна црта. Така да идеме, да видиме што направи Лорин Твајца. Па ајде да видиме што направи Лорин Твајца. 4, па добра. Happy New Year and Happy New York. So lot mi je big, ali život mi je short. Signali nova, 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 nova godina. Nova, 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 nova godina. Happy New Year and Happy New York. So lot mi je big, ali život mi je short. Ова добро или добро? Интересно е ово, мене баш се свиѓа. Гле, вако мајќе се го да вземам црвено. Видиме што се ти мол. Сакам да биде ме кул, бебе, је. Стомакот и джебот пул, бебе, је. Жел би те да нисе фул, бебе, је. Да не нам боли убиме. Та прошетаме по целиот свет. Имаме пари. Недопирливи ко Елиот Нес. Токио пари. Во мојот стомак пеперутки. Срце во те сака тебе неке други. Толку си прекрасна. All eyes on you. All eyes on you. Реалноста и мечтата. Не се толку далеку. Happy New Year. Уф, добар е делов на Стефанатор, добро го ме спремам. Сварно доста добра.